К15. Се е добро спаковано. Одлично. Тука е даската, е па, газда, среќен пат, убаво да си поминеш на скијање. И немој да ти се деси, пети пут ти кажувам, да ми се јавуваш за глупости. Нема шанс. Неќам да видам чоек, батка. Как и јас се средувам тука, никаков проблем, газда, ти само одмарај се, одмори се убаво. Се најубаво. И немој со брзина поголема од пропишаната. Сакаш ти еклери? Дај им, имам ја, дај им на девојчињава по една пијачка, ако неќе да пијат, дај им ги пари. Да. Ало? Газда, Цаци е. Па добро бе, нели ти кажав 100 пати да не ми се јавуваш ептен ако не е нешто хитна работа. Да те прашам, како си на скијање отиде, да не си измрзнат, не знам, џемпер дали ти стаив у... Батка, прва лига е, надвор е малце ладничко, врне снегче, убава планина да ти кажам, али унутра е бања, стаени од овие плочи гранит што се мермерни за греење. Абе, по гаќи можеш да шеташ и памти да ставиме дома од тие. И да не ми се јавуваш ако не е нешто хитно. Ме разбра? Ја уствари сакам да те прашам, тоа лопатата кај е? Абе, каква лопата, бе? Што збориш глупости? Одмор си, да не те замарам сега. Добро, бе, зошто ти е лопатата? Абе, кучето умре, па лопата барам да го закопам, бе. Тоа. Кучето умре? Како бе, батка? Ај да не те замарам сега. Абе, поплава имаше, у подрумот имаше поплава и се удави кучето. Како бе поплава у подрумот? Глупости! Абе, се запали куќата и дојде овие од пожарна со тоа цревата и направија поплава у подрум. Што збориш ти, бе, батка? Како се запали куќата, бе? Свечи палеме, пошто мајка ти умре. Мајка ми умре? Палеме свечи и се запали сега. Еби му мајката. Од што, бе? Абе, од што? Глупости. Ти само што отиде, одма, бе, а твојта го донесе швалерот. Тие па будала. Истиот ден поминал од ДА у ВМРО. Мајка ти само што разбра, бап, срце ја бапна и на место. Боже, ненормален човек. Добро, ако не знаеш каде е лопатата, нема везе, ќе се снајдем, ајде, чао. Добро, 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 ајде, добро. Што направија со ова партија, бе? Бог да чува. К15!